Тим од тројца просветни инспектори три дена ја анализираа целокупната работа на училиштето и наставниот кадар во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Инспекцијскиот надзор, наречен интегрална евалуација, во секое училиште се спроведува на секои три години, согласно годишната програма за работа на Државниот просветен инспекторат при Министерството за образование и наука. Анализата од интегралната евалуација се фокусира на 7 подрачја од работата на училиштето, како што е реализација на наставната програма и вреднување на наставниците и професорите, а сето тоа преку посета на часови и разговор со група на ученици. Во сите аспекти на работа на училиштето се анализираат 7 подрачја, многу слично како и само евалуација која што изработува самото училиште, значи реализација на наставни планови, програми, подршка на ученици, клима во училиштето, управување и раководење, понатаму настава и учење, значи конкретно самата настава како се реализира во училиштето, и дополнително се врши вреднување на постигањето на наставници, односно исполнување на нивните работни должности и обврски. И сето тоа го завршуваме во ова втора фаза, тоа е фаза во која што се случува сега, овие три дена во училиштето. Тоа е присуството на инспекторите во самото училиште, преку посета на часови, разговори со фокус групи на ученици, се одржуваат состаноци со училишен одбор, совет на родители, со ученичка заедница во училиштето. Значи, се со цел да се соберат што поголем број на информации, а оно што ни е кажено во вид на изјави или планирани активности, проверуваме дали се реализира, дали има отстапување од реализацијата на предвиденото, и на крајот сета целокупниот овој увид резултира со извеште, кој што има 4 квалитативни нивоа на оценување, и дополнително ќе се добие извеште за оценување на постигањата на наставниците. Значи, се ќе биде соберено на крајот во 2 извеште, еден за работата на училиштето преку еден вид на описна оценка, и еден со конкретни оценки, односно листа на постигање на сите наставници кои што се вработени во училиштето. Извештаите се јавни, значи може би ќе треба малку подолго време, бидејќи овие наредни две фази кои што следат, фаза на известување, односно доставување на тој конечен извештај до училиштето, и понатаму последната фаза е контролен надзор по спроведена интегрална евалуација, која што се случува некаде отприлика 6 месеци после доставувањето на конечниот извештај. И сега, откако тој конечен извештај ќе стане конечен, многу се објавува, значи, транспарентно на веб страната на Државниот просветен инспекторат и е достапен за сите, исто така и училиштето може слободно да го даде на увид на органите и телата во училиштето на разгледување. Во рок од неколку недели инспекторите во извештаите ќе ги сумираат резултатите со описна оцена за работата и индивидуална оцена за секој наставник, од што пак произлегува и генералната оцена на училиштето. Предходната интегрална евалуација во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо се спроведе во 2009 година.